Добар ден, почитувани гледачи. Добродолавте во уште една емисија Лилма. Денес сакам да зборувам за една билка која што верувам дека сите ја знаете, за една билка која што е доста популарна, но сакам да ве запознам и уште повеќе за низината лековитост. Оваа билка во народот е наречена и кралица на билките, а токму денес зборуваме за копривата, или уште позната по латински уртика диојка. Значи, копривата е всушност повеќе годишно растение. Може да порасне до 1 метар. Значи, оваа билка се карактеризира со тоа што има јак корен. Потоа, стеблото е четириаголно, а дорека пак листовите се назабени и имаат, односно, се во форма на срценца. На самиот врв на билката ја се наоѓа незиниот цвет, кој што пак е во форма на реси. Лековито за оваа билка, односно лековита оваа билка е од корен до цвет. Всушност, значи се употребува целата билка, односно надземниот дел заедно со корените. Оваа билка цвета негде од јули до односно од јуни до септември, а најлековита е во месец август, каде што се бере незиното семе. Значи, семето се бере во месец август, додека пак билката се бере додека е уште млада, значи негде овој период, па се до почетокот на јуни. Во народната медицина оваа билка има широка примена и широк спектар на лекување. Поради незиниот хемиски состав, кој што е навистина богат, значи во незиниот хемиски состав содржи витамин К, витамин А, витамин Е, содржи витамин Д, што е навистина голема ретко за билките, бидејќи ретко која билка го содржи витаминот Д во себе, а токму копривата го има истиот. Значи содржи флавоноиди. Флавоноидите се субстанции кои што действуваат антивоспалително, кои што действуваат на ширењето на крвните садови и ја подобруваат циркулацијата во организмот. Потоа содржи магнезиум, содржи калиум, содржи калциум, тровалентно железо што е многу битно и секако хлорофил и јод. Оваа билка, значи, се употребува народната медицина, пошто веруваме дека сите знаете за лекување на, односно за подобрувањето на крвната слика, значи се употребува кај слабокрвност, кај анемија, поради тоа што има тровалентно железо, значи за јакнење на крвта, за бледило, за јакнење на организмот е доста добра, бидејќи помага во изборувањето на стресот, помага во изборувањето на хроничниот умор, кој што верувам дека доста луѓе го имаат, поготово пролетниот умор. Зошто? Бидејќи помага, значи, со незиниот хемиски состав, помага да се намалат, односно да се регулираат хормоните за стрес, кои што се лачат од надбубрежната жлезда, односно хормонот адреналин и кортизол. Оваа билка исто така се употребува и за лекување на многу заболувања. Поготово е доста добра, да речеме, за проблеми со хормоните. Ова, што верувам дека малкумина знаат за оваа билка, дека се употребува за регулирањето на хормоните, бидејќи ги изголемува протеините во крвта, а протеините за себе ги врзуваат вишокот на хормони кои што се присутни во организмот, вклучувајќи ги и половите хормони. А со тоа може да се употреби, значи, за како еден балансер на хормоните, значи за балансирање на хормоните, машки и женски секако. Па така може да се употреби кај полицистични јајници, кај проблеми со цисти, кај проблеми со миоми, значи одлични резултати дава за гинеколошки заболувања, поготово за женската популација, но битно е да се напомене дека оваа билка не е само за употреба на женски заболувања, туку може да се употреби за лекување на машки заболувања. Значи, освен кај миоми, помага кај цисти, потоа помага кај обилни крвави циклуси, може да се употреби во комбинација со други билки, да речеме во комбинација со ајдучка трева и со невен, но може да се употреби и самостално. За машката популација оваа билка треба навистина да ја цените и да употребувате, поготово коренот од копривата е одличен за лекување на сите проблеми со простата, без разлика дали станува збор за проширена, дали станува збор за воспалена простата, значи луѓето, односно мажите на 45 години би требало да имаат секојдневно копривата, поготово коренот од коприва, да го потребуваат чајот од коренот стрикно како превенција, но и за лекување на истата. Може да се употреби, значи, и кирак на простата. Коренот е доста добар за употреба кај респираторни заболувања.
значи одличен е кај астма, кај бронхитиси, кај кашлици и слично. Потоа коренот се употребува за јакнењето на коренот на косата, бидејќи потикнува циркулација, со тоа се прихранува фоликулите на влакната, односно на главата. Коренот исто така може да се употреби за лекување на хламидија, значи во форма на чај се употребува за лекување на оваа бактерија, која што е навистина досадна и е една поретка билка која што имаат нели луѓето како резултат на сексуална пренослива заболување. Оваа билка исто така се употребува за лекување на срце, значи ке проблеми со срце, бидејќи како резултат на флавоноидите кои што се содржат во незиниот состав, значи помага за разредување на крвта, односно снабдување на крвните садови со крв, а со тоа се подобрува циркулацијата во организмот, па затоа може да се применува кај проблеми со проширени вени, со воспалени вени, значи одлични резултати дава во лекување на истите. Оваа билка може исто така да се употреби кај проблеми со ублажување, односно ублажување на крварење, кај проблеми со желудник, може да се употреби и кај колитис. Како се употребува всушност оваа билка? Како што рековме, значи се употребува коренот, се употребува листот и се употребува цветот, односно семето, кое што го имаме моментално. Можете да го видите. Тетка ми за оваа билка ја нарекуваше балканскиот женшен, зошто? Бидејќи сите карактеристики кои што ги има женшенот, ги има и копривата. Значи има широк спектар на лекување, може да се употреби за многу заболувања, а поради присуството на јод и многуте витамини и минерали, може да се употреби кај подобрување на функцијата на тироидната жлезда, поготово кај хипотериоза. Како се припрема, значи копривата? Копривата се припрема така што, ако припремате нели чај од коренот, се припрема така што 2 супени лажици корен и се добро иситнет, секако испран, се попаруваат со 500 мл зовриена вода. Да стои поклопено 20 до 30 минути, се процедува и се пие по 2 шолји на ден, 250 мл наутро, 250 мл на вечер. Како што рековме, значи коренот од коприва се употребува за проблеми со респираторен систем и кај проблеми со простата. Доколку се комбинира коренот од коприва со ситно цветна врбовка, може да се употреби дури и најтешките проблеми со простата и за многу побрзо да се реши проблемот со простатата. Надземниот дел од оваа билка, значи се употребува како чистач на крвта, значи го чисти црниот дроб, го ослободува организмот од токсини, со тоа што има јак диуретичен ефект. Исто така оваа билка има благо аналгетско дејство, антивоспалително дејство, значи се употребува кај болки и кај воспаленија внатрешни или надворешни. Може да се применува исто така кај сите ревматски заболувања, значи артритис, реума, благо, ишиас и слично. Зошто? Бидејќи ги вади вишокот на соли од организмот, а со тоа го намалува и воспалението на во самите коски, нели поготово може да се употреби болки во коските, болки во мускулите и слично. Поради незиниот диуретичен ефект, оваа билка се употребува за намалувањето на високиот крвен притисок, за разбивање на масноти и триглицериди, бидејќи ја чисти крвта од токсини и со тоа се разбиваат сите масноти кои што се наоѓаат во крвта, значи комплетно ги прочистува сите крвните садови. Оваа билка, јас навистина ја ценам многу, бидејќи оваа билка може доста да ви помогне за сите оние кои што имаат проблеми со алергија. Без разлика дали е тоа алергија на полен, алергија на храна, алергија на пердуви и слично. Бидејќи ја чисти крвта, бидејќи дејствува на подигнувањето на имунитетот и јакнење на организмот. Па затоа сите апелирам до сите оние кои што имаат проблеми со алергија да употребуваат, поготово кај поленската алергија, да речеме, треба да се употребува од месец јануар па се до завршувањето на цветањето на билките, значи бидејќи ја чисти крвта, го ослободува организмот од сите тие хистамини, значи самата билка е антихистамин, го ослободува организмот од хистамините и со тоа можеме да кажеме дека всушност алергиите се исчистени од телото. Ќе споделам едно искуство со вас, лично мое, значи мене ми беше диагностицирано бронхијална астма
имав доста гушење и проблеми со алергија на полен. Со примена на оваа билка, значи пиењето на чајот од оваа билка, 3 до 6 месеци, значи комплетно сите симптоми ги снема, значи веќе се вратив во функција, односно немам никакви проблеми со гушење, со стегање во градите слично, па така сите оние кои што имаат проблеми со бронхијална астма, кои што имаат проблеми со гушење, стегање во градите, кивавици, ринитис и слично, навистина треба да цените и да употребувате копривата како билка која што треба да ви биде достапна во секое време. Копривата, значи со надземниот дел се припрема исто така чај, значи две супени лажици се земаат листови со може да се со цвет, но може и само листовите заедно со стеблото се иситнуваат, две супени лажици се попоруваат со 500 мл зовриена вода. Да стои поклопено 20 до 30 минути, се процедува и се пијат по две шолји на ден. Чајот се пие две недели, потоа се прави пауза од една недела и по потреба се повторува третманот. Оваа билка ја имам применување и за лекување на гангрена. Одлични резултати дава за лекување на гангрена. Значи се спрема јак чај од копривата. Во еден сат, значи се налева 5 литри вода, се зоври во водата и во оваа вода се додава негде околу 7 до 8 шаки коприва. Се поклопува тоа да стои поклопено 1 час. Се процедува и во оваа вода се кисне местото каде што е гангрената. Се прави ова, значи овие киснења 2 до 3 пати на ден, а навечер во текот на ноќта се топат крпи кои што се ставаат на самото место каде што е гангрената и се остава како облога во текот на ноќта. Овој одвар, односно оваа вода, можете да употребувате 2 до 3 пати, а потоа да направите свеж. Секако напорено треба да се пие чајот од коприва 2 до 3 пати на ден. Би препорачал, значи и би апелирал до сите да употребувате копривата, да имате секогаш, значи без разлика што во неа, значи се наоѓаат ситни влакненца на стеблото и на листовите кои што се полни со хистаминици кои што пак при допир се ослободуваат на нашата кожа и потоа се манифестира осип, црвенило, чешење и слично. Од копривата можете да си направите и масло. Маслото действува одлично за кожата. Поготово оние кои што се заинтересирани за козметика може да го употребуваат ова масло, бидејќи во копривата има доста феноли, а фенолите имаат јаки антиоксидативни дејства, односно се употребува како анти-ејдж крема, значи маслото може да се направи во форма на крема, ако му се додаде пчелин восок, да го употребувате така како масло. Маслото се прави така што се сецка коприва, значи листовите се сецкаат од копривата, се ставаат во една тегла, лесно се наполнуваат, полусвежа билка, се налева ланот седено маслинов или ланот седено сончогледово масло, два прста да биде над билката, се затвора да стои 21 ден до 40 дена. Се процедува и потоа ова масло се употребува за мачкање, значи како што рековме има антиејдж ефект, значи при бори на лицето, при најразлични воспаленија на кожата, потоа може да се употребува кај црвенила, може да се употребува кај проблеми со кожни заболувања, против акне, против бубулици и слично. Бидејќи има тонизирачко дејство и освежува кожата и ја прочистува. Секако благодарение на витаминот А кој што се содржи, кој што е одличен за сите проблеми со кожата. Од ова, од копривот исто така можете да направите и ракија, која што е доста добра, како што рековме, за проблеми со крвните садови, поготово за старите, би апелирал да имаат ова ракија и да употребуваат и ќе видите навистина големо подобрување во вашата состојба. Значи потребно ви е свежа коприва. Копривата секако можете да берете со на раквици, но бидејќи јас сум навикнат, веќе 10-ина години ја берам копривата без на раквици, така да јас немам проблем, но би апелирал вие да употребувате на раквици бидејќи ќе имате проблеми. Значи се ситни лист, односно наземен дел од коприва во една тегла. Може да се исецка, можете вака да ја со раце, значи да ја искршите. Се става во една тегла, во едно шише стаклено, не е битно, користете оно што имате во моментот. Ова лековита ракија, значи се употребува кај проблеми со кардиоваскуларен систем, но највише се употребува за проблеми со вени, значи проширени вени, воспалени вени и слично.
Значи во една тегла ставате лесно наполнувате со свежа коприва. Потребно ви е и домашна ракија, значи од 40 до 50% домашна ракија, значи налевате ракијата во теглото толку колку да ја прекрие, значи да биде 1 до 2 прста над самата коприва. И затварате оваа лековита ракија да стои 40 дена. Оваа ракија ќе добие една навистина зелена, темно-зелена боја, која што после 40 дена се процедува и се пие по една ракијска чашка на сабајле, односно 30 мл наутро на длано, половина час пред јадење. Одлична ракија да се употребува кај наведените болести. Можете да направите и доста популарен рецепт е семето од коприва со мед, која што верувам дека сите го знаете, верувам дека сите го имате направено, но за оние кои што не го знаат, јас го правам малку поинаку. Значи потребно е 500 грама мед и 100 грама семе од коприва. Семето од коприва секако, секогаш апелирам, секогаш да биде добро измелено, бидејќи ако го употребите како такво, нема да има никаков ефект. А со негово мелење, значи се ослободуваат сите лековите субстанции. Значи 100 грама мелено семе од коприва се става во 500 грама мед. И при тоа јас додавам и 3 жолчки од јајца. Добро тоа се мати, односно се измешува и се зема 3 пати на ден по едно кафено лажиќе половина час пред јадење. Одличен лек за анемија, одличен лек за поправање на крвта и би препорачал нели сите оние кои што имаат проблеми со истото да ја употребуваат. За оние кои што имаат проблеми со тирината жлезда, бидејќи како што реков нема доста јод во неа, би препорачал да се комбинира со медот од зелени оревчиња, значи правите мед од зелени оревчиња, 40 оревчиња се ставаат во кило мед, да стои 40 дена. После 40 дена се процедува и во тој лековит мед, односно во тој лековит сируп се додава околу 100 грама мелено семе од коприва. Убаво тоа се измешува и се употребува 2 до 3 пати на ден по едно кафено лажиќе. За брзо време ќе се врати тероината во нормала, бидејќи ќе се снабди со јод кој што е потребен, поготово кај хипо, значи кај хипер не би препорачал да се употребува. За оние луѓе кои што имаат леукемија, сосем случајно најдов на еден рецепт на еден дедо кој што го споделе со мене кој што имаше леукемија. Доста е интересен рецепт е по тоа што ми кажа дека употребувал 200 до 300 грама свежа коприва секојдневно во период од 3 месеца, а бидејќи му била диагностицирана леукемија, значи после 3 месеца примена на коприва 200 до 300 грама во најразлични форми, значи во супи, чорби, варива, чај и слично, за 3 месеца успеал да излекува леукемијата. Така да се надевам дека ќе ви помогне, затоа и го споделувам овој рецепт со вас. Како што реков, нема многу да се зборува за копривата, исто така се употребува и за проблеми со неплодност, поготово кога треба да се регулираат хормоните, бидејќи како што реков, не ги регулира хормоните, чисти крвта, го обновува организмот, го освежува и одлично е за подигнувањето на имунитетот. Коренот од коприва, направен во оцет, ставен закиснат во оцет, се употребува против опаѓање на косата, се употребува против зацврстување, односно за зацврстување на косата, за зацврстување на влакното и секако за потекнување на раст. Може да се употребува овој лек и за перут во косата. Значи се зема 100 грама корен од коприва, се закиснува во 1 литар јабуков оцет. Да стои тоа 21 ден. После 21 ден се процедува и со ова се употребува за масирање на главата, односно на предел од каде што паѓа косата. Значи можете да масирате целата глава, но ако сакате да потикнете раст на коса, стрикно се масира на предел од каде што сакате да потикнете раст на косата. Значи, како што реков, нема многу рецепти со копривата, но овие се најбитните кои што верувам дека ќе ги направите, верувам дека ќе ги употребувате и секако за било какви информации можете да ми се обратите на мојата страна Лилма или да ме контактирате на мојот број. А за повеќе информации околу лековитите билки можете да ги најдете во мојата книга Даровите на големата мајка природа, која што изобилува оваа книга со лековити растенија и лековити рецепти. Ви благодарам што бевте дел од оваа емисија, ви благодарам што бевте повторно тука во ова наше цветно студио. Ви посакувам да бидете здрави и се гледаме во наредна прилика.